По повод 30 април, меѓународниот ден на джезот, Младинскиот културен центар Битола организира концерт на Иван Иванов квартет во кафебар Порта Джез во Битола. Традиција воспоставена минатата година се одбележува преку една глобална акција која вклучува преку стотина земји во светот и неколку стотини вакви настани кои се поврзани со джезот. Преку джез концерти и живи настапи на музичари, вечер во Битола го имаме Иван Иванов квартет, кој ќе настапи со својот бенд во Битола. Денот се прославува во смисла на промоција на джезот како уметност која дава придонес кон слободата на изразувањето. Настанот е дел од глобалната акција за прослава на меѓународниот ден на джезот, кој вклучува настапи концерти во преку 100 земји во светот. Овој ден ги сплотува нациите и општествата, прославувајќи уметноста на джезот, потенцирајќи ја неговата важна улога во охрабрувањето на диалогот меѓу културите и цивилизациите, промовирајќи го човечкото достоинство. Мислам дека би требало да има добар придонес кон публиката тука, ми е драго што го поддржуваат тоа исто културниот центар од Битола и дека се тоа се дешава. Иван Иванов квартет со малце по различна постава овој пат. Во бендот е Васил Хаджиманов на клавир, што ми е доста добро задоволство. Прв пат свириме заедно. Имаме некои нови ствари, моја оригинална музика, што ќе изведеме вечерва. Мислам дека ќе биде добро. Иван Иванов квартет е основан во мај 2008 година после еден локален концерт во Грац, во периодот кога сите четворица музичари живеат во Грац и секојдневно свират джем сезон. Со својата музика составот Иван Иванов квартет, предводен од саксофонистот Иван Иванов, настапува на неколку концерти, меѓу кои джез Веркстрат Грац 2010 година, каде што наидува на добар прием од публиката и од критичарите. Композициите и аранжманите на истите се на Иван Иванов, кој за својата работна инспирација ја црпи од современите светски саксофонисти, поточно од целата денешна Њујорк джез сцена и од истакнати джез имиња од типот на Симус Блейк, Крис Потер, Марк Тарнер, Ерик Харланд, Брет Мехдал. Композициите звучат доста модерно и со нив силно се забележува интенцијата за следење на современите светски текови на джез музиката.